Чедо Трајко Велјановски и во се ќе изразам на мој личен начин. И ќе ми дозволите, со тоа ќе завршам. Претходно ќе напоменам, нема да ви дадам алиби со свое присуство овде повторно да го кршите и рушите Уставот. Тоа повторно ќе остане на совеста, кој колку ја има и како ја има. На Дулич, на Бонева, на Антонио Милошовски и на сите понатаму. Ама оваа песма еден ден ќе ве стигне. Со оваа песма еден ден ќе бидете разбудени од своите домови. Бидејќи никогаш нема да успеете да го замолчите македонскиот народ. На сите Македонци што се вградиле во државност, им должиме да ја сочуваме Република Македонија, да ја вратиме прво слободата, а потоа да ја направиме земја на среќни луѓе. Прв услов е Зоран Ставревски, Трајко Велјановски, Гордана Јанкуловска и нивниот извршител ќе одговараат. Затоа ви препорачувам, ќе ја слушате оваа песна. Многу долго ќе ја слушате и ќе ве опоменува. Тој ден се ближи и е се поблиску.